Пријатели, добар ден и од мене и добредојдовте во уште една рубрика и издание Прашање-одговори. Моето име е Јосиф Дамјанов и за секој од вас кој што е заинтересиран да ми постави прашање и да добие одговор на темите кои што тука ги обработуваме, слободно може тоа да го направи користејќи го хаштагот AskJosif и социјалните мрежи. Можете да ги искористите моите приватни профили и порака приватна да ми напишете и да ми поставите прашање, а истото може да го направите и преку броевите на телевизија Телма. Ни доаѓа од Мирјана, која што прашува: сакам да почнам со кикбокс, но не сум расположена да си ги мерам силите со друга девојка. Дали е задолжително да имам спаринг партнер за да ја вежбам оваа дисциплина? Мирјана, ако не си расположена со друга девојка, онда пробај со машко. Се шалам. Но за ова прашање најдов многу подобра и покомпетентна личност од мене за да ти даде одговор. Се вика Драгана и е дел од Фирце Фитнес, затоа ќе погледнеме едно видео во прилог кое што сум сигурен дека ќе одговори на твоето прашање. If I want it, then I need it. And if I need it, I go and get it. I gotta get it, nigga, I gotta get it. Вистина е дека кикфитот е инспириран од кикбоксот, кој што вклучува физички удари помеѓу двајца борци, меѓутоа на тренингот по кикфит не користиме физички контакт, односно спаринг, што значи дека не е потребно да имате спаринг партнер, бидејќи имате вреќата во кои што ги правиме сите физички удари.